Продолжуваат акциите на владеачката СДСМ во град Штип за разубавување на градот, улиците, тротоарите, како и воспитно-образовните центри. На денешниот нивен прес ја информираа јавноста за проектите кои ги завршили или се во завршна фаза. Почитувани сограѓани, рамномерен и правилен развој на секој дел од градот е идејата врз која локалната власт, предводена од СДСМ, го темели своето работење во изминатите 3 години. Во соработка со граѓаните успеавме да решиме голем број од проблемите со кои тие секојдневно се соочуваат. Во изминатите 3 години во населбата 8 ноември се вложи во изградба на нови пристапни улици до аквапаркот и целиот спортско-рекреативен центар Брегалница. Со ова спортско-рекреативен центар Брегалница добива нов и модерен лик. Вредноста на оваа инвестиција е 3,2 милиони денари. Реконструкција на тротоарите до училиштето Тошо Арсов има возможи на учениците и наставниците да не газат покал, а активната зона за вежбање и спортување покрај река Брегалница уште еден плюс за граѓаните на општина Штип. Поставени се нови платформи за контејнери, расчистени се неколку мини депони, а беа спроведени неколку екоакции за собирање смет во организација на општина Штип и јавните предпријатија. Локалната власт, предводена од СДСМ, стави огромен акцент и на унапредување и осовременување на условите за работа во воспитно-образовните институции, меѓу кои и оние кои се наоѓаат во населбата 8 ноември. Во основното училиште Тошо Арсов вложивме 11 милиони денари и со тоа ги направивме промените кои со децении беа необходни. После повеќе од 30 години се работи на целосна реконструкција на кровот на училиштето и спортската сала, а се поставува и термоизолациона фасада, обезбедивме нови и квалитетни ПВЦ прозорци. Конечно, училиштето има ефикасна енергетска заштита и заштеда, а нашите деца учат во топли и пријатни училници. Комплетно се реновирани наставничките простори, како и одделни кабинети за настава, а набавени се и нови наставно-образовни помагала. Го редивме дворот во училиштето со нови и модерни бехатон плочки, а способивме и нов заден влеско на училиштето. 80.000 евра инвестирани во Штипската градинка Цветови во населбата 8 ноември од страна на Општина Штип и Амбасада на Република Јапонија. По 30 години клонот Цветови доби комплетно нов мебел, а заменет е и системот за парно грејење, прозорците и вратите. Еден од чекорите за подобрување на условите за социјална инклузија на децата со потешкоти и во развојот беше опремената и ставена во функција сензорна соба во детската градинка Астибо. Со сериозното домакинско и одговорно работење на локалната власт, предводена од СДСМ, и населбата 8 ноември ја доби грижата што ја заслужува, изјавија од општинската организација на СДСМ од Штип.